Нема ковид криза за трите најголеми партии во Македонија. СДСМ, ВМР, ДПМН и ДУИ минатата година оствариле вкупни приходи од над 5 милиони евра, покажуваат најновите извештаи од Државниот завод за ревизија. Оваа тројка заедно имала вкупно 3,8 милиони евра расходи, што значи годината ја завршиле со ќар од околу 1,4 милиони евра на партиските сметки. СДСМ, ВМР, ДПМН и ДУИ средствата претежно ги обезбедувале преку донации и други основи, но имале и големи заштеди од 2019 година. Најмногу пари потрошиле за реклама и пропаганда, а се трошело и на кирии за објекти и плати за вработените. Владеачката СДСМ во 2020 година остварила приходи во износ од околу 2 милиони евра, додека расходите изнесувале околу 185 илјади евра. Социјалдемократите Лани Плюс прибрале 240 илјади 600 евра по основна членарини, подароци и донации. Од буџетот добиле над 850 илјади евра, а повеќе од 490 илјади обезбедиле од кредит. Од овие пари, лани се потрошиле речиси 360 илјади и 600 евра за реклама и пропаганда. Најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМН е пак во 2020-та остварила приходи од речиси 1 милион и 800 илјади евра, што е за околу 164 илјади евра повеќе од колку во 2019-та. Зголемување има и кај расходите. Најголем дел од приходите на опозицијската партија се остварени по основ на донации, членарини и подароци и изнесуваат 1 милион и 700 илјади евра. Од донации биле собрани и речиси 990 илјади евра, додека од членарини само 14 000. И од ВМРО-ДПМН, најголем дел од парите ги трошела за реклама, пропаганда и репрезентација, за што биле издвоени над 375 000 евра. Најголемата албанска партија ДУИ минатата година по разни основи собрала над 1 милион евра, од кои околу 730 000 се пренесен вишок од предходната 2019-та. Партијата потрошила над 254 000 евра, исто така најголем дел на реклами и пропаганда.